Летно лудило го зафати Охрид. Градот течи од сите страни. Илинден го наполни туристичкиот центар. Слободни соби во хотелите нема, а дебело се офајдија и приватните станоиздавачи. Корените ги влечат и нашинците од диаспората, кои последниве години се почесто доаѓаат, празнувајќи го овде Денот на Републиката и големиот верски празник Илинден. За илинденските празници значи многу за мене. Секоја година си го славам Илинден, било во Австралија, било во Македонија. Тоа значи илинденското востание кога нашите предедовци се бореле за независна Македонија, Крушевската република да биде прва република на Балканот и да биде слободна независна Македонија, за тоа сне. Градот е полн со гости. Пред рестораните, во маркетите се чекаат редици, а на Охридското шеталиште и по чаршијата, посебно во вечерните часови, нема игла каде да се фрли. Во неподносливо топлите ноки, градот е буден 24 часа. Оваа година има изненадувачки голем број на туристи. Јас лично никогаш не сум имала толку многу групи како оваа година. Можам да речам дека имаме дури и повеќе групи од пред короната. Јас работам на италијански и на англиски, што значи имам најмногу групи од Италија. Исто така има многу корејци, многу азијати има оваа година. Дури американци има в групи, значи нема место од каде што не доаѓаат луѓе. Концертите, посебно на балканските пеачи кои секојдневно ги има, го преполна Охрид. Охридјани се жалат дека се подседативи, негодуваат дека поради прегласната музика со денови не ставиле глава на перница, гарми од стадионот и нокните локали. Во предпладневните часови во центарот на градот се дише, претежно семени луѓе уживаат во редките часови кога градот тихува, за разлика од вечерните часови кога на шеталиштето нема место да се разминеш. Шести пут сам веќе во Охриду. Неколико година заредом долазим и никад ми не е доста. Јако се лепо. 6 години поред доаѓам во Охрид и не ми е досадно. Никогаш не ми е доста од оваа убавина. Пејсажите и тој спој со градот и неговата посебност ме воодушевуваат. Па дошли смо да видиме Охрид како туристичко место. Чули смо све најлепше. Дојдовме да го видиме Охрид, да се увериме дека е навистина извонреден град. Штом ке влеземе во Македонија, се чувствува тој пријателски дух. Сите пофалби за Македонија и за Охрид. Иначе само Македонија, кога се уѓе, осеќа се тај пријателски дух, стварно. Локалните власти се задоволни, велат дека нивните очекувања се целосно исполнети. Ова ќе биде велат една од најуспешните туристички сезони.